Ја поздравувам и ви посакувам Божи благослов. Ме радува што некако салата изгледа полна. Но би сакал следната сабота да биде уште пополна. Затоа што да подсетиме дека следната сабота имаме специјален гостин, имаме еден брат, проповедник, мисионер, кој што романец, кој што ќе ни послужи од ова место и затоа сите сте покајните што сте сега тука, а повикајте и мнозине, бидејќи има слободни места. Се надевам дека тоа ќе биде една посебна убава сабота, ако даде Господ живот и здравје. А сега да ја отвориме Божијата реч, како што споменав накратко минатата сабота, денес, бидејќи голема сабота, значи, нема се уште да продолжам тоа, веројатно ќе остане за следниот месец. Со пророштвото за 2300 вечери и утрени, туку ќе посветам, како што споменав, малку време, за да ги да се подсетиме, ако никогаш не сме ги чуле порано, да ги научиме кои биле принципите на еврејското и на римското законодавство, како што биле на сила во Христово време, значи на римското и на еврејското право, бидејќи нашиот Спасител бил суден од овие два суда. Прво бил суден од евреите, еврејскиот суд. Брат Борче мејатата сабота навечер спомена некои принципи, кои што се споменати и во Второзаконие. Дали се сеќавате на некој од нив? Како прво, нито едно обвинение не се прифаќа ако не е подкрепено од сведоштвото на двајца или тројца сведоци. Значи, без тоа, и во колку сведоците противречат, нивното сведоштво, значи, е противречно, тогаш истото се отфрла. Никакво судење не смеело да се одржи ноке, едноставно, било кое собирање во ноќно време се сметало за беззаконие. Значи, за банда, бандитизам, совет безбожнички и така натаму. Христос кога бил суден од еврејскиот суд? Ноќе. Значи, сосема спротивно од принципите на еврејското право. Јас ќе споменам сега некои податоци, односно некои аспекти и од еврејското и од римското право, кои што не ги наоѓаме во Библијата, туку се во двом библиски извори, пред се најмногу од Талмудот, кој што сведочи за тоа каква била историската пракса на евреите уште во библиски времења. Меѓутоа, пред да започнам, би сакал да ве прашам, дали некојаш сте биле неправедно осудени. Да. Исус своевремено рекол нешто што го кажавте на библиската поука. Меѓутоа, денес што би рекол? Кога би бил денес во нашето општество? Ако вашата правда, ако вашата праведност не биде повисока од адвентистичката или од македонското правосудство или од било кое друго, нема да влезете во Царството Небесно. Денеска живееме во време слично на Христовото време. Зошто? Затоа што
Правдата на што постои и што се практикува помеѓу Божиот народ е на пониско ниво од правдата што се практикува во светот, во светските судови, за кои што знаеме дека се корумпирани. Мнозина биле исклучени од црква, без воопшто да бидат повикани на одбор, сослушани. Мнозина биле избркани од работа, затоа што ја зборувале вистината, ако се работи за проповедник. Мнозина биле тужени и однесени по светски судови, а никогаш, никогаш да не биле судени во самата црква. Нито пред одбор, нито на црквен час, како што треба. А ако некој проповедник направи прељуба, ако е малку постар, ќе го пензионираат, како што тоа се случи во Ниш пред некоја година, а ако е помлад, ќе го преместат во друга област. Ете, тоа е адвентистичката правда. Денеска живееме во време, значи, кога не само од светот, туку внатре, во самата црква, се соочуваме со големи неправди. Што рекол Господ на своите ученици, кога им најавил дека и тие ќе бидат гонети заради правда, дека и тие ќе бидат исклучувани од синагогите, дека и тие ќе бидат предавани кај незнабожците, со други зборови кај светските судови, дека и тие ќе бидат на крајот дури и мачени и убивани неправедно. Рекол, ако сето ова мене ми го направија, што е чудно ако ви го прават вас? Се чувствувате некогаш обесправени дека ви е направена неправда? Ако е така, сетете се дека вашиот Господ, кој што е поголем од вас, бидеќи ниту еден слуга не е поголем од својот Господар, го доживеал истото. Ако тој тоа го доживеал, вие ли треба да се буните? Ние ли треба да мрмориме? Ние ли треба да се сметаме поголеми од него? И да бараме правда. Зошто ова ни се случува? Кај што треба? Треба да ја бараме. Меѓутоа, треба ли да роптаме, да мрмориме против Господа и против било кого, воопшто, да мрмориме и да роптаме, ако ни се случува неправда? Да се сетиме, значи, пред да започнам, како Господ реагирал, како Господ реагирал според зборовите на апостол Петар, кога бил неправедно суден и неправедно осуден. Се сеќаваме ли на овие зборови? Отвориме во првото соборно Петрово послание. Прво Петрово послание. Втора глава. Ќе почнеме да читаме од 19-тиот стих. Прво Петрово послание, втора глава, 19-тиот стих. Зашто тоа ви оди во прилог, како некој од сознание за Бога поднесува скрб, страдајки несправедливо? Зашто каква е пофалбата ако трпите кога ве тепаат поради престапи? Значи, поради ваши гревови и беззаконија. Но ако трпите кога правите добро и страдате, тоа му е угодно на Бога. Што му е угодно на Бога? Ако страдате неправедно, но ако тоа го поднесувате со трпение.
тогаш му е угодна на Бога. Бидејќи вие на тоа сте повикани, 21 стих, зашто и Христос пострада за вас, оставајќи ни пример за да врвиме по неговите стапки. И кој е тој пример? Тој не направи греф, ниту пак во устата негова се најде измама. Кога на него хулеа, тој не им одвраќаше со хули. Значи, ако се сеќават имејата сабота на вечер, кога доби слаканица, тој не возврати со слаканица. Кога страдаше, не се закануваше. А можеш ли да се заканува? Ако некој воопшто можел да се заканува, некој кому цела небесна војска му стоела на располагање, некој кој што и можел на сите земски судови и на сите светски сили, тоа бил он. Меѓутоа тој, кога страдаше, не се закануваше, туку што. Е, ова е оно што треба да го научиме во пракса. Туку се подпираше на оној кој праведно суди. Значи, се надеваше дека Господ ќе го оправда, Господ ќе го подржи. Неговиот Отец се подпираше на оној кој праведно суди. Што мислите, оној кој што самиот бил себокен и можел да им возврати на сите свои непријатели, дали правилно постапил кога не се исползувал со никаква своја собствена сила, а можел, нели? Како што можел и да се симне од крстот, кога веќе бил закован, туку се подпираше на оној кој праведно суди. Ако тој што можел да се заканува, што можел да се одмазди, се подпирал трпеливо на оној кој праведно суди, која е поуката и лекцијата за нас денес? Еве, живееме во време кога се шират нови гласови, микрочипирање на луѓе, на бебиња, веќе почнуваат во Америка, сега гледаме во Хрватска, нешто се најавува. Уште колку ќе трае овој свет? Уште колку ќе трае нашата удобност во него? Дали сме спремни да ги доживееме вистинските неволи? Овие досега во црква што сме ги доживеале, нема да бидат ништо во споредба со нив. Дали сме спремни да постапиме како во Христовиот пример? Според еврејското право и еврејското законодавство, постоеле 36 видови на престапи, за кои што била пропишена смртна казна. Од овие 36, значи, имаме 4 вида на казнување. Едното е со декапитација, што би рекле на латински, или обезглавување, пресекување на главата. Имаме друга казна со оган, со давење и со каменување, она што најмногу ја среќаваме кај евреите и на библиските страници. Од сите 36 видови кривични дела, кои што се казнувале со најстрога казна, значи со смртна казна, за две од нив казната била со пресекување на главата, за 10 од нив, значи казната била со оган, за 6 со давење и за најмногу 18 кривични дела смрт со каменување. За ово последното, како што реков, доста зборува и Библијата. Меѓу другото, во Стариот Завет, тоа била Господова заповед. За некои престапи,
да биде престапникот каменуван. Се сеќавате ли некој што бил каменуван во Стариот Завет по Господова заповед? Кој беше каменуван? Пред Јерихон, кој беше каменуван? Добро, тоа е во Новиот Завет. Но да, Стефан бил неправедно каменуван. По Господова заповед, кој требало да биде каменуван? Тој што собирал дрва во сабота, но се сеќавате на Ахан. Чи имаме примери и во Библијата, а добро го споменавте Стефан, како пример за неправедно осуден од страна на еврејскиот суд, на Синедрионот. Синедрионот бил врховен суд, значи највисоката судска власт, освен други видови на власт, кај евреите ја имал Синедрионот. Еврејското законодавство значи прво познава три степени на судска власт. Најнискиот суд бил составен од тројца судии, повисокиот од него од 20 тројца, а највисокиот значи бил Синедрионот со 71 член, 71 судија. За вакви дела кои што се однесувале на смртна казна, се разбира решавал Синедрионот. Мегутоа, ниту еден суд, ни тие пониските, не се состоел од само еден судија. Во Талмудот постои една изрека, која што вели во збирката на еврејски предание наречена Пирке Авот или Изреки на татковците, четврта книга, осма страна. Немој да бидеш единствен судија во било кој случај, затоа што не постои, ова е малку игра на зборови, не постои единствен судија освен еден. Се мисли на Господ. За други зборови, само Господ може да, според еврејското право, само Господ може да биде единствен судија. Единствен паметен, кој што може, како единствен судија, да суди исправно. Не смеело, значи да, ниту еден суд не смеело да зависи од мислењето и пресудата на само еден судија, колку и да е паметен, ценет, почитуван, праведен и така натаму. Најнискиот суд има, значи, тројца судији. Најлокалниот суд. Потоа 20 тројца, повисокиот од него, а Синедрионот дури 71 член. Во врска со смртната казна каменување, се забележува еден случај како се изведувала таа казна, бидејќи таа е најпозната кај евреите, кај римјаните, која смртна казна е најпозната? Крст, точно. Распнување на крст. Иако тоа не била единствената ниту кај нив, меѓутоа, најстрашната за која што Цицерон вели не смее да дојде ни до ушите, ни до очите на римските граѓани, а камоли до нивнот, да се допре до нивната кожа, била смртта со распнување на крст. Но кај евреите, најчестата, како што споменавме, за дури 18 мнозински кривични дела било каменувањето. Интересно е што во еврејската традиција се забележува дека осудениот на смрт со каменување прво требало да го бутнат од некој висок рид да падне доле во провалија. Значи, да не мора да трошат камења, така да речеме. Не дека тие се трошат, туку да не мора луѓе да го каменуваат. И ако се уште бил жив, дури тогаш го каменувале. Гледаме дека во својот фанатизам евреите не го почитувале ова свое правило, како што денес Адвентичката црква ги прекршува своите собствени правила, кога треба да решава некој случај или да му суди на некој свој верник. Најтазе таков случај имаме при случај на трансфер на еден верник
од една во друга местна црква, кај што беа прегазени правилата на самата генерална конференција. Но да се вратиме кај евреите, кога ја донесува жената пред Исуса, фатена во прељуба, тие беа спремни веднаш да ја каменуваат тука на лице место без никаков суд. Самиот Исус, Лука 4 глава 28 до 30 стих, ако читаме, се сеќаваме во Назарет, што се обидува да му направат после проповета во синагогата? Го одведоа, вели, на највисокото место на ридот, на кој што нивниот град беше созиден, и сакале да го бутнат оттаму во провалија. Дали имало суд тука? Никаков суд, едноставно еден бандитски линч, обид за убиство, за беззаконие. А Библијата што вели едноставно? Мегутоа тој само помина, односно си отиде, на некој начин исчезна од кај нив, бидејќи се уште не беше тој ден неговиот час. Да се подсетиме на текстот во Второ законие, 17 глава, 7 стих, или Повторени закони, или Петта книга, Мојсеева. 17 глава, 7 стих. Кога требало некој да биде погубен со смрт, со каменување конкретно, например, во петиот стих се вели за некои што треба да бидат осудени за некое кривично дело. Изведете ги пред вратата и убијте ги со камења за да умрат. Шестиот стих, да се подсетиме, според сведочењето на 23 сведоци, осудениот на смрт треба да се погуби. Не смее да се погубува по сведочењето на само еден сведок. И седмиот стих што вели? Прво раката на сведоците треба да падне врз него за да биде убиен, а потоа рацете на целиот народ, така истребете го злото од вашата средина. Значи, сведоците, оние што го обвинуваат обвинетиот, треба да бидат првите што ќе фрлат камења. Да продолжим понатаму. А што ќе се случеше ако се работеше за лажни сведоци? И ако судот тоа го утврди, се сеќавате од минатата сабота навечер? Требаше лажните сведоци да пострадаат со истата казна која што сакале да ја спроведат врз недолжниот или неправедно обвинетиот. Според еврејското право, ниту едно обвинение не требало да биде прифатено врз база на оно што го велите во жаргон, рекла, казала. Значи, никакви озборувања, никакви гласови. Едноставно, за да се прифати официјално некое обвинение, тоа требало, за тоа требало сведоците кои што го изнесуваат обвинението, да се заколнат, да положат заклетва. И конкретно, тука има нешто карактеристично, и верувам дека ви е веќе познато, во еврејското законодавство не постоеле адвокати. Што значи тоа? Интересно е што уште тогаш самите евреи сметале дека постоењето на адвокати представува зло. Представува доказ дека општеството е корумпирано. И тоа не го сметале само евреите. Интересно е дека тоа мислење постоело и кај некои незнабожци, затоа што Платон, атинскиот филозоф, го кажува истото. Обвинителите во било кој судски случај биле сведоците кои што го изнесуваат, кои што воопшто го покренуваат предметот.
Кој бил бранителот на обвинетите? Судијата бил бранителот. Еврејското законодавство познава возвишени принципи на праведност, како што ни сведочи за тоа Талмудот, кој што сам по себе не е вдахновена книга или збрика на вдахновени текстови. Судијата бил тој, а немало еден судија, нели, тоа да не го заборавиме, судиите, може да речеме, во множина, се труделе да го одбранат обвинетиот, односно, да најдат аргументи кои што ќе држат вода во корист на обвинетиот. Во случајов на највисокиот суд, значи Синедрионот, 71 члена од Синедрионот требало да гласаат за тоа после сослушувањето на сведоците, па и на самиот обвинет, дали треба да биде осуден или да биде оправдан, да биде отфрлено обвинението. Забележена е една изрека во Талмудот, која што вели дека ако Синедрионот еднаш во 7 години осуди некого на смрт, тогаш таквиот Синедрион представува кланица. Значи, самите евреи сметале дека смртната казна, колку што е можно, треба поредко да се применува. Колку што е можно поредко. Еднаш во 7 години некој да биде осуден на смрт од страна на Синедрионот се сметало за пречесто. Замислете, еднаш во 7 години. Пред да воопшто сведоците, обвинителите, изнесат било какво обвинение и било пред да отворат уста во сослушувањето, прво еден од судиите требало да каже говор во прилог на обвинетиот. Значи, првиот збор ќе го имал бранителот, кој што е еден од судиите. Кај нас како е? Воопшто во светот како е? Кога знам, прво обвинителот зборува. На било кој претрес или на почеток. А на почеток како е? А на почеток како е? Обвинение. Прво обвинението зборува. Поратаму, воколку судот, значи целиот Синедрион, врз база на аргументите и доказите, сепак со мнозинство гласови решел некој да биде осуден на смрт. Самата осуда, значи самото гласање, требало да се одржи не порано од наредниот ден попладне. Значи, ако заврши претресот за некој случај, според еврејското право, пресудата требало да се донесе наредниот ден попладне. Како било во Христов случај? Значи, прво ноќе го суделе, што е криминал, беззаконие, и дали чекале наредниот ден? Никако. Тие се брзале да го осудат што поскоро, уште пред да започне Пасха. Зошто да се чекало до наредниот ден попладне? Еве што се случувало, тоа не било случајно. Синедрионот се распуштал, како прво, за време додека дојде тоа нареден ден попладне, сите судии размислувале, се вели во групи по двајца, тројца, дали постои уште некој аргумент во прилог на обвинетиот, во прилог на одбраната. Ше се давало време за да биде изнесен. Ако имало, ке се свикал поново Синедрионот за да продолжи претресот, да продолжи расправата или рочиштето, што биде кај денес.
Након немало, и ете дошло наредниот ден попладне, кога требало да се донесе пресудата, пред да се гласа, судиите, значи тие 21 член, биле поделени во група од по 5 или 6 души во една група, и тие неколку различни групи, како еден вид, значи пороти, донесувале или гласале меѓу себе пресуда. И потоа ќе се објавила пресудата на сите овие групи и ќе се видело која, значи, преовладува, дали осудата или ослободителна пресуда. Во случај да било осудителна, односно осуда, што се случувало? Истиот ден судот се распустал, Синедрионот, и двајца по двајца повторно од судиите, значи од членовите на Синедрионот, одејќи дома, меѓу себе дискутирале дали постои уште некоја опција, некоја околност која што оди во прилог на осудениот сега во случајот. Видите каква детална процедура познавало еврејското право во Христово време. Ниту едно од овие правила не биле испочитувани во Христовиот случај. Тој да вистина бил неправедно осуден. Целиот нареден ден, значи дента после пресудата, што би било третиот ден после расправата, ако расправата, значи, завршила некој ден, третиот ден после неја, бил прогласен за сите членови на Синедрионот како ден за пост и молитва. Сега, пред да се изврши смртта казна, ден за пост и молитва, по утринската жртва, Синедрионот повторно се состанувал, чијако била донесена пресуда, готово, осуден на смрт. Повторно се состанува во дента, значи третиот ден, зашто бил за пост и молитва, по утринската жртва, и тогаш се одржува повторно гласање, се одржува. Како еден вид конечна одлука. Да не случајно, некој од судиите во меѓувреме се предомислил како што гласале предходно во предходниот ден. Сето ова писмено ни сведочи Талмудот дека било случај со еврејското законодавство во библиски времења. И сега, видете каков принцип постои. Било можно, значи тој третиот ден, некој од судиите, од членовите на Синедрионот, да го смени својот глас, своето мислење, но само во еден правец. Ако неговиот глас бил за осуда првиот пат, можел да го смени за ослободување. Но во спротивен правец не можело. Ако прв пат си гласал за ослободување, тоа било твојот конечен глас и немаш право да се предомислиш. Многу интересно. Чи веќе било гласано, веќе бил осуден претходниот ден, според законот, според процедурата, третиот ден после пост и молитва, ново гласање. Какви шанси добива според еврејското право обвинетиот? Еден куп шанси, ако е можно да се извлече. Ако биле испечитувани сите овие процедури и сепак бил осуден некој на смрт, тогаш навистина бил виновен. Значи, се гледало вистината и правдата да бидат истерани до крај. На крајот краиштата, смртна казна не е нешто што може да се поништи, откако ќе биде извршен. Што се случува сега кога веќе и повтор пат со тоа повторно гласање, осуденијат било осуден на смрт? Еве што се случувало. Се формирала казнена поворка, еден вид процесија. На напред одале сведоците, заедно со обвинетиот, осудениот веќе практично. Меѓутоа,
Напред на конј пред поворката јавал еден службеник на Синедрионот со црвено знаме. На излезот од вратот од градските порти се наоѓал друг службеник на Синедрионот со црвено знаме. Оно што јавал напред ги информирал сите присутни жители во Јерусалим, да речеме, дека осудениот се води на смрт, на погубување, и ако некој од жителите, од наблюдувачите, има било каков аргумент во полза на осудениот, веднаш да се јави во тој момент. Ако имало, тогаш тој ќе дал сигнал со црвеното знаме, поворката ќе била откажена, и целата процедура, значи, почнувајќи од првиот претрес, ќе одела на почеток, на повторување. Значи, ако се јавел било кој граѓанин за време на процесијата, поворката што оди да го осуди, и ако речел дека има, познава некој доказ или аргумент во прилог на осудениот, се поништува и поворката, се поништува сите предходни пресуди на Синедрионот и целиот случај се враќа на почеток, на почетното расправање. Значи, осудениот станува повторно само обвинет и ништо повеќе. Исто така, ако поворката веќе била далеку од мината, значи, никој не се јавил од присутните наблюдувачи, но некој друг граѓанин задоцнил, тогаш оној што стоел на градските порти ќе дал сигнал со црвеното знаме, поворката што била оддалеку, значи поодмината, да застане и да се поништи целиот случај. На нова расправа. Колку интересно. Сето ова биле принципи на еврејското право и еврејското законодавство во Христово време. Многу јасно, ниту еден од нив не бил испочитуван во случајот на Христовото судење од страна на Синедрионот. Какво било римското право? Знаете, за ова постои специјален предмет на студиите по право. Далеко од тоа да можеме да го исцрпиме тука. Меѓутоа, бидејќи Пилат бил представник на римското право и на римската власт, според римското право бил задолжен, значи и се работи за паганско право, се работи, значи не треба да очекуваме некои повисоки принципи на праведност од еврејскиот суд, еврејското законодавство, но интересно е што во римското право сепак постоеле некои принципи кои што исто така биле прекршени во случајот со Христовото судење. Значи, Пилат како локален гувернер морал според римското право бил обврзан, како и секој локален гувернер во провинциите, да постапува според истите принципи според кои на некој римски граѓанин му се судело во самиот Рим. Значи, не смеел никто еден локален гувернер да постапува поинаку или по своја волја, едностано. Туку бил обврзан да постапува според римското право, според законот кој што важал и среде Рим. Каков бил тој закон? Прво, обвинителите кои што доаѓале пред некој римски судија, без оглед дали се работи за некој локален гувернер во провинциите или за самиот Цезар во Рим, бидејќи тој бил највисокиот суд, бил тој. Апостол Павле на кој начин успел да се спаси од еврејскиот суд во свое време, според Дела 25 глава, че судот на Божиот народ бил толку искорумпиран, што на Павла му било по-сигурно да најде заштита кај судот на незнабожците. Бидејќи бил римски граѓанин, го имал тоа право да се повика, значи бил суден, значи кај Ирод таму Агрипа, го однале евреите и таму, како што Исуса го одвале пред Пилата своевремено.
се повикал на правото на апелација. Апелација директно пред римскиот цар, значи да оди во Рим. И затоа и отишел апостол Павле во Рим. Тоа и било Божја промисла, провидение, да отиде во Рим. Да му сведочи на Цезарот, Нерон во тоа време. Колко бил тој праведен, знаете. Меѓутоа, Бог сакал да биде осведочен Цезарот и неговиот дом, и апостол Павле сведочи во Филипјаните таму, дека некои луѓе се обратиле од Цезаревиот дом, некои луѓе од, замислите, од самото царско семејство. Историјата сведочи кои биле тие, како прво првата Неронова жена станала христијанка, и тој веднаш ја погубил заради тоа, и некои други членови на неговото домакинство. Пред некои римски суди, значи тие биле, можеле да судат сами, спротивно на еврејското законодавство, кое што велело, не смее да постои еден судија во било кој случај, како што споменавме. Во случајот, значи, Пилат, обвинителите требало написмено да му ја достават, значи, да му достават обвинението. Евреите, како што гледаме во Христовиот случај, не постапиле така. Едноставно се собрали како джган пред тврдината Антонија. Елена Вајд вели во копничка на вековите дека било рано наутро, значи петокот наутро, и Пилат уште спиел. Може би не бил како овој Ванчо Захариев, како се видиш. Значи тип, или Илчо. Пилат се разбил изнервиран што евреите го разбудиле толку рано сабајле. Кај Пилата во старт Исус имал подобра позиција, затоа што судијата бил изнервиран од обвинителите. Според римското право, евреите требало на Пилата, на страна тоа што требало да поминат толку многу денови да го осудат Исуса според еврејското право, со сите овие процедури што ги набраја. Но, ако веќе и требало да биде осуден, требало написмено да го достават обвинението. И да се одреди датум за расправа, а не овака како джган, и дури го разбудиле човекот толку рано. Римското право порадата му вели, кога ќе се одреди датум, специјални гласници од страна на Цезарот, ако се случува судењето во Рим, или гувернерот во било која провинција, во случајот Пилат, специјални гласници требало да бидат испратени и да соберат порота, значи поимот порота во денешната западна цивилизација потекнува од римското право. Поротата се бирала со ждребување, со ждребка. Се користеле некои, се кажува какви принципи на ждребување, нема да ги споменувам. Откако била одредена поротата, значи Пилат требал да одреди порота, ако требал да му се суди на Исуса, според римскиот закон. Не можел он сам да му суди, иако бил единствен судија. Се одредувало, значи, датум на расправа, со ждребка се бирала поротата, и поротата била таа што го сослушувала, значи, обвинението и одбраната, и донесувала одлука. Одлуката се донесувала со гласање, при што се користеле таму црни и бели камења. Значи, самата порота гласала. Но оно што е најинтересно, значи, и овие принципи гледаме дека не били испочитувани во Христовиот случај. Оно што е најинтересно во римското право е дека ако судијата, во случајот Пилат, но римското право вели, ако судијата јавно изјави во текот на сослушувањето, на расправата, дека не наоѓа никаква вина кај обвинетиот, тогаш не е битна поротата. Ако судијата каже, не наоѓам никаква вина кај обвинетиот,
Римското право тврди дека тоа представувало правосилна ослободителна пресуда. Се распушта секој суд, се распушта и поротата, воопшто не и се дава ни на поротата време да расправа, да гласа. Колку пати Пилат изјавил пред Џганот, бидејќи тоа не било според процедура суд, не наоѓам никаква вина кај овој човек. Повеќе од еднаш Пилат го изјавил ова. И според римското право Исус бил ослободен. Меѓутоа, зашто практично не бил ослободен? Затоа што Пилат постапил кукавички. Џганот, Божиот народ под наводници, му се заканил на римскиот гувернер, ама ако го ослободиш, ќе те нацинкариме кај Цезарот, дека не си пријател на Цезарот. Остатокот го знаеме. Исус бил неправедно осуден и според принципите на еврејското, и според принципите на римското право. Сите до еден одредби, сите одредби до една од овие два вида на законодавство биле прекршени во неговиот случај. Денес, дали можете да очекувате подобра правда било од светските судови, било од црковните судови? Дали треба да очекуваме подобра правда? Не. А што треба да очекуваме? Да се потпираме на оној кој што единствено право суди. Да одиме по Христовите стапки. Да го следиме неговиот пример. Познавајќи се себе си, знаеме колку сме различни од Исуса, од неговиот карактер, од неговиот пример. Нека Господ ни даде оваа сабота, па и за време на утрешниот празник, воопшто кога ќе се зборува и размислува за најголемиот и најзначајниот настан од историјата на човештвото, ние да ја извлечеме поуката од сето тоа, да се угледаме на Христа и да го испочитуваме, да постапиме според неговиот пример. Бидејќи тоа му е на Бога угодно и бидејќи само на тој начин ќе можеме да победиме. Само на тој начин, според Христовиот пример, како тој се однесуваше кога бил неправедно суден, само така може да се победи новиот светски поредок. Само така може да се победи зверот, лажниот пророк, ликот на зверот. Само така може да се биде победник, никако поинаку. Никаква бунтовност од наша страна кон неправедните власти нема да предизвика поволен резултат. Нека му е фала и слава на Господа. Амин.